ова блокада која што се случи не е една, туку е само еден мал застој, еден преоден момент во кој што почувствувавме и сфативме дека околу Северна Македонија постои големо внимание и дека постои огромен број од земји, од влади, од сите европски институции, од Европскиот парламент, од Европскиот совет, од Европската комисија, кои што се убедени дека овој процес на преговорите треба да започне и тоа што е можно поскоро. Ние имавме, како што знаете, имавме некои забелешки и резерви искажани од страна на неколку земји, но ние сме убедени дека нивните размислувања во овој момент ќе бидат повторно разгледани и дека разочарувањето кое што го произведе во Северна Македонија и во Албанија не треба да не придружуваат, треба да бидат надминати, треба да бидат надминати со храброст, бидејќи имаме потреба да ги дефинираме се подобро, да го дефинираме што е можно подобро просторот на Европската Унија. Знаеме дека Западниот Балкан е во тој простор, имаме заедничка историја, имаме заедничка традиција, имаме заеднички чувства. И тоа природно ќе биде нашата сила и ќе биде нашето наследство кое што го ќе оставиме на младите во Северна Македонија, кои што се разбира гледаат природно, како природен процесот на пристап во кон членството на Европската Унија. Тоа е историја која што треба да ја направиме заедно, да ја напишеме заедно.